Диабетичарите се закануваат со протест, бидејќи последно распишаниот тендер не е реализиран, со што им е загрозено правото на ефикасна терапија, велат од Сојузот на Сдружение на диабетичари. Нема проблем со тендерот, има проблем во реализацијата на веќе склучените договори, нема достапна терапија. Има недостиг, не знам, административни и не знам какви други причини, ама нема реални причини. Значи, терапија постои во Македонија, донесена, набавена, и некој во држава не ги пушта доволно количините за сите лица со диабетес кои што се ново диагностицирани и постојните лица што имаат соодветна терапија. Покрај другото, диабетичарите бараат ревизија на постоечката терапија, но како што потенцираат, сегашната не смее да се запира. Ние сакаме да се има ревизија. Ние бараме 3 години ревизија. Ние бараме евалуации за терапиите и бараме се, само не смее да се запира терапијата. Терапијата да се дистрибуира, а тие што се надлежни да си работат работата и со соодветни кои ќе има податоци, факти, докази, бидејќи се работи на медицина базирана на докази. Оваа терапија не е земјоделски производ, ова не е километри на патчиња направени, па можеме утре, можеме другиде. Сојузот до Министерството имаше и некои препораки кои се сменети. За нив ова е загрозување на животот и здравјето на 40.000 пациенти. Значи, не може да немаме терапија ние навремено, а донесена тука и да стои заради административни или не знам какви причини, кои што не се од никаков друг карактер, освен да се договорат со факти што се случува со терапијата. Ние не знаеме што барат. Они викаат правиме ревизија. На што прават ревизија? Ревизија на докторите, не им веруваат колеги, тие 5 луѓе на комисијата што проверува 5 луѓе доктори. Но вие други веќе 50 во Македонија не им веруваат. Не им веруваат на нивните ментори, професори во универзитетска клиника. Министерот Алију пак на денешната пресконференција изјави дека наскоро ќе излезат со решение за овие пациенти. Јас лично имав средба со таа група на граѓани. Исто така и денеска имам средба со делот од експертскиот тим кој што работи таму и наскоро ќе излеземе со решение кое што нема да биде на штета на граѓаните и на тие пациенти. Тоа ве уверуваме. Од другата страна, за да пристапот биде комплетен, вие мора да ги слушнете сите стекхолдери. Тука влегува државата, пациентите, фондот и исто така процесот, значи динамиката на процесите. Нема да дозволиме да имат третман пациентите кои што ќе има нус ефекти,